Опасниот отпад од село Орман ке се прошета во општина Чучев-Сандево, каде што згурата ке треба безбедно да биде пренесена, тврдат од Државниот инспекторат за животна средина. Правниот субјект покрај тоа што ке мора да го дислоцира отпадот, ке добие и забрана за работа во рокот 3 месеци. Во понатамошна инспекцијска постапка во законски предвиден рок ќе биде изготвено решение со кое ќе треба безбедно да се дислоцира, односно врати згурата по соодветна процедура од локацијата од приватен имот во село Орман, општина Ѓорче Петров, на локација во кругот на операторот во општина Чучер-Сандево, од каде истата е генерирана. Невладините предходно открија дека станува збор за фирмата Рецикл Екостар со седиште во општина Чучер-Сандево, но Министерката за животна средина не открива за која фирма станува збор, само дека згурата била носена од пробиште во Скопје. Собственикот вели и ке го санира прекршокот и ке плати казна за незаконските действија. Во понеделник треба да бидат готови резултатите пошто ке се знаат следните чекори, додава Шукова. Значи нема да дозволиме повторно во иднина повторна истата активност да се случува, не само во Скопје, туку и на локацијата каде што доаѓа згурата. Точно знаеме за што се работи, какви активности имало, само чекаме да видиме за каков тип на отпад станува збор. Доколку за две недели не биде дислоциран отпадот, ќе следува казна, тврди градоначалникот на општина Ѓорче Петров. Ќе чекаме надлежните да излезат со официјален став, официјално соопштение, за да знаеме што, кои мерки евентуално би се очекувале од нас како општина видена да ги превземе. За справување со вакви ситуации потребни се капацитети и пари, смета министерот Христо Пенов и побара од градските власти веднаш да биде казнат сторителот. Јас не верувам дека и да ја задолжиме фирмата, дека таа е и таа е способна во краток рок тоа да го расчисти. Казната за ваков прекршок за физичко лице е 250, а за фирма 120.000 евра. Во Скопски Орман е пронајден опасен отпад, а Државниот инспекторат за животна средина лоцирал одлагање на згура од преработка на акумулаторски батерии со проценка од околу 500 до 600 тони.